Лидерите на СДСМ и ВМРО ДПМНЕ од денеска се во самоизолација. По информацијата дека главниот и одговорен уредник на Канал 5 телевизија е позитивен на коронавирусот, Заев и Мицкоски направија тестови пошто се утврди дека председателот на ВМРО ДПМНЕ е негативен на COVID-19, а за поранешниот премиер се уште се чекаат резултатите. Двајцата направија тестови бидејќи неодамна поединечно гостуваа во емисијата Само интервју со уредникот на телевизијата. До овој момент сум во одлична здравствена и физичка кондиција. Во текот на вчерашниот ден по добивање на информацијата дека е нарушено здравјето на новинарот со кој имав интервју точно пред една недела, истото се поврзува со пандемијата. Направив тест чии резултати се негативни, но ќе ги почитувам препораките на здравствените лица и во наредниот период од неколку дена ќе останам во изолација. Се надевам на брзо закрепнување на новинарот и негово брзо враќање на работното место, напиша на социјалните мрежи председателот на ВМРО ДПМНЕ Христијан Мицкоски. Лидерот на СДСМ е во родниот град Струмица и засега вели дека нема симптоми на вирусот. Иако во текот на интервјуто ги преземавме сите заштитни мерки како избегнување контакт и одржување дистанца, согласно сите протоколи. Од денеска сум во самоизолација во мојот дом во Струмица. Немам симптоми. Денеска се тестирав за присуство на вирусот и резултатите ги очекуваме во текот на денот, информираше преку Фейсбук Зоран Заев. Од СДСМ и ВМРО ДПМНЕ е вела дека се преземаат превентивни мерки за сите лица кои биле во контакт со двајцата лидери. Од партијата на Мицкоски посочуваа дека сите сопартици кои имале близо контакт со нивниот лидер се во самоизолација, а некои од нив направиле и тестови кои се негативни на коронавирусот. Во меѓувреме, владени членови чекаат насоки од Министерот за здравство Венко Филипче, дали и за нив е потребно тестирање, бидејќи изминатите денови имале контакт со председателот на СДСМ Заев. Секако дека сме биле и дека контактираме и комуницираме со председателот на Социјалдемократскиот сојуз, ако треба да се тестираме, го имаме Министерот за здравство, кој што ќе ни каже и ќе се тестираме. Секако дека ние на дневно ниво во владата сме во релација, меѓутоа тоа што кажувам е дека ова на долг рок ние нема да го издржиме, да бегаме еден од друг и во овој период ние мораме да се заштитиме. И затоа и кога ги имаме состаноците во владата, сите сме со маски. Инаку интервјуата на Канал 5 телевизија се реализираа минатата недела. Председателот на СДСМ Заев гостуваше на 2 април, а утредента на 3 април и председателот на ВМРО ДПМНЕ Мицкоски.